Времето е жива болест. Вируси нападнаа и старо и младо. Ординациите се полни со пациенти. Да имаме зголемен број на пациенти во амбулантите, можеби се највеќе должат на почетокот на овие вируси, бактерии од зимскиот период. Времето и вирусите не штедат никој, но на удар најмногу се децата. Во моментот на детското одделение имаме хоспитализирано 18 дечиња. Последниве неколку дена во амбулантата на детското одделение има зголемена фреквенција на деца кои што пројавуваат симптоми на настинка, а кај некои дечиња веќе се јавуваат и симптоми од долните респираторни патишта во смисол на воспаление или бронхит. Вирусите се шират бргу, па за бројот на заболени дечиња да не се зголеми драстично, лекарите препорачуваат. Заболените дечиња да не се носат во градинки, доколку е тоа возможно во денешни услови, или пак да се врши често проветрување на просториите во кои престојуваат поголема група на деца. Слични препораки важат и за постарите. Па да избегнуваат луѓе кои веќе имаат такви заболувања, бидејќи може да се заразат, да избегнуваат групно собирање во затворени простори и онаму каде што може, значи на поголем број на луѓе, и да се земе, оние што се хронични болни, да си ја земаат терапијата, да се користи течности, витамини, да се внимава од наглата промена на времето, преладувањето, ладните температури, ветровите и слично. Времето и вирусите ја најавуваат сезоната на грип. Лани со него поминавме лошо, што значи дека годинава ред за вакцина не е лошо да се фати уште од сега.